Откупен центар за земјоделски производи ќе добие Драгоево. Овошјето и зеленчукот кои земјоделците од овој крај го произведуваат, конечно повеќе нема да мораат да го транспортираат до Штип, туку ќе можат веднаш да го продадат во откупниот центар. Инвеститорот и градежната парцела се веќе одредени. Изградба на откупно-дистрибутивен центар со класа на намена Г4 товаришта на површина од 0,72 хектари во катастарска општина Драгоево. Со урбанистичката планска документација се предвидува оформување на една градежна парцела со цел да се прерасне во регионален центар за откуп на земјоделски производи. Според Николовска, ваквиот откупно-дистрибутивен центар би требало да придонесе кон развојот на земјоделието во Лакавичкиот регион. Ќе представува потик за земјоделците да одгледуваат поголеми земјоделски површини, со што ќе им биде обезбеден пласманот на истите производи. Ќе се отворат нови работни места, тоа ќе значи големен прилив на комунали за општина Штип и ќе може да се брендираат повеќе локални производи од општината и источно-планскиот регион. Според очекувањата, откупно-дистрибутивниот центар ќе биде изграден целосно до крајот на следната пролет, пошто веројатно за многу краток период би започнал откупот на земјоделските производи, кој би се вклопил во следната земјоделска сезона. Ова ќе биде прв ваков центар во Лакавичкиот регион.